И покрај тензиите, незадоволството и револтот кој во јавноста тлеат со денови, мерката за наплата на паркинг места во Централното градско подрачје денеска доби зелено светло. Официјално од 1 јули ќе започне наплатата за паркинг по цена од 10 денари за час. 11-те советнички гласа за од страна на локалната владеачка гарнитура беа повеќе од доволни, противењето на осумината опозиционери и иницирањето граѓански петиции да падне во вода, и Кочање да биде првата општина во истокот која ќе ги наплаќа паркинг услугите. Оваа одлука за наплата на паркинг просторот на територијата кој што е даден во Централното градско подрачје, нејзината примена да се одложи барем за 30 дена кога ќе дојде представници на иницијативата што е покрената од граѓаните, да го слушнеме нивниот глас, нивните предлози, па тогаш да решаваме за оваа одлука. Предлогот ставам на гласање. Кој е за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Против? Воздржани? Не. Предлогот на советникот Сашко Стефановски не е усвоен. Одлуката ја ставам на гласање. Кој е за, ке ве мол? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Против? Воздржани? Не. Констатирам дека со 11 гласа за предлог одлуката по точка број 13 е усвоена. Врз основа на одлуката, паркирањето ќе се наплаќа на повеќе локации во центарот на градот, меѓу кои на градскиот плоштад Методија Андонов Ченто, на улиците Кејна Револуција, Маршал Тито, 22 октомври, Димитар Влахов и Чедусија Паунов. Потоа паркинг просторот кај трговскиот центар меѓу објектите на Стопанска банка во Достопанство Брегалница, пред Централниот регистар и кај Кулата Треска. Со мнозинство гласови позитивна одлука советниците дадоа из изградба на православната црква во населбата Драчевик, давање под концесија општински простори на Федерацијата на фармери без надоместок, како и реализација на проектот за зачувување на природата кај Давод во село Бели.